Започна реконструкцијата на спортските и детски игралишта во населбата Точила во Прилеп. Инвеститор е Министерството за млади и спорт, а ќе бидат реконструирани три игралишта за фудбал, кошарка и одбојка. Хортикултурно ќе биде уреден целиот простор, а ќе бидат ставени и нови детски реквизити и играчки во делот за најмалите. Со тоа го одржуваме зборот дека навистина Министерството за спорт посветува внимание во секоја општина да не само да реконструира, него младите да имаат катче каде што ќе можат и да се рекреираат и да прояват активности од секој домен на спортот. Според новиот градоначалник на Прилеп Дејан Продановски, ова ќе било еден од најубавите спортско-рекреативни комплекси во Прилеп и дека ова било само доказ дека во иднина владата планира да вложи повеќе средства во овој град за подобрување на квалитетот на животот во сите сфери од општественото секојдневие. Низ ова сакам да ја пофалам и владата и Министерството за спорт, а и заложбите кои што сите министерства ги дадоа, а ние цело време зборувавме во кампањата дека особен интерес цела влада ќе има кон Прилеп и развојот на Прилеп во следниот период, значи очекувајте секојдневно многу и многу повеќе проекти од ова што сега ги имаме. Во состав на овој спортско-рекреативен комплекс ќе биде изградена и фитнес зона.